Здраво друштво, како сте? Денес кај завршив со моите обврски и решив да направам нешто интересно. Решив да чепкам по на татко ми ретро работите. Еве, например, што најдов. Го најдов на татко ми грамофонот и неговиот голем број на плочи кои што ги чува како очите во главата. Ке одберам една моја омилена плоча. Дечки, морам да побрзам, ако вака ме види татко ми со плочи, бе. Готов сум. Вика сум му ги гревал плочите. Станува збор за легендарниот Боб Марли. Може би сте слушнале вие за него или сте слушнале некоја негова песна. Сега јас ке ви ја пуштам мојата омилена. Инаку неговото вистинско име е Роберт Неста Марли. Тој е пејач од Јамајка, текстописец и музичар. И се смета дека еден од пионерите на реге музиката. Послушайте ги неговите песни и ќе видите колку има посебен стил на пеење и колку се специфични неговите текстови. Неговата музика и до ден денес се слуша со најголем интерес. Тој се смета за икона и светски амбасадор на реге музиката и голем борец за човековите права. Но за жал, тој умира на 21 мај 1981 година. Нашиот парк се одбележува овој ден, со многу свирки, дружба, пеење. Се надам дека си ќе биде окей до тогаш и може само да денсаме на оваа песна. Или едноставно, најдете некои албуми со слики од вашите родители, баби, дедовци. Дознайте што нив ги правило среќни, како се забавувале. Еве, например, научете нешто повеќе за вашите корени и за минатото. Или ако имате некоја ретро идеја, пишете ми на Филип, дајте музика.мк, јас ќе одберам два најретро предлози и ќе подготвам подароци.